Граѓанско-демократската унија беше прва која се јави за помош на семејството Стојановски по објавувањето на приказната за маката на малата Елеонора и Теодора во вчерашните вести на телевизија Стар. Утринава новогодишните пакетчиња, но и посакуваната елка беа тука. Заедно со претседателот на ГДУ Петар Колев, Теодора и Елеонора заеднички ја китеа новогодишната елка. Вашиот прилог и нивната судбина ме натера да се замислам врз тоа дали ние, луѓево кои што се занимаваме и со општествена дејност и со политика, можеби треба искрено да се замислиме и да се засрамиме за тоа што има вакви случаеви во нашето општество. Се надевам во последните неколку, од вчера до денеска, последните неколку часа проведовме разговори со други пријатели и со општествено одговорни фирми во Македонија, во нашиот град, дека ќе се вклучиме и ќе се обидеме со заеднички сили да направиме нешто добро и да им ги разубавиме празниците на овие прекрасни деца. Благодарноста на Влатко Стојановски, таткото на малите принцези, беше бескрајна. Неговата родителска мака, како во изминатите 4 години да ги усреќи најсаканите за новогодишните и божични празници, денеска со хуманиот гест на Колев и ГДУ е минато. Голема благодарност до господин Петар Колев, кој што направи дечињата малку да бидат весели. Како што објави телевизија Стар, семејството Стојановски со години на ред мака мачи како да го скрпи месецот. Влатко е примател на социјална помош, чиј износ ни тоа далеку не ги покрива трошоците не само за храна, облека и огрев, но и за набавка на лекови за Теодора и плаќање на месечните сметки. Затоа пари за новогодишната детска радост досега немаше во семејството Стојановски.